кажа дека ќе го поддржи овој амандман. Ќе коментирам само во делот каде што тој спомна дека нема наведено износ или сума или средства. Во овој амандман средствата ги кажав јас, тие се 15 милиони и 400 илјади денари и точно овие средства се за овие подготвителни активности, односно за изработка на проект за урбанистичко-планска документација, да бидам попрецизен. Не сакам овдека, нели, да навлегувам понатаму во амандманот, бидејќи се насушна потреба за градот оваа обиколница и точно тоа, овој амандман ќе биде поврзан и со следниот амандман кој што е на ред за до граничниот премин, новиот граничен премин Полевец. Рековте, во јавното претпријатие ЈПДП има само 20 милиони. Добро, таму, ете, имало само толку пари, само толку средства, но јас велам дека може и од други ставки да обезбедат овие средства, за да почнеме да го работиме овој капитален проект, мораме првен да ја подготвиме оваа документација, да го донесеме овој проект, да го изгласаме за урбанистичка планска документација, тоа да биде првиот чекор кон изработка овој капитален проект, кој што по некои проценки треба да биде некаде повеќе од 8 милиони евра и ќе биде нормално работен во фази во повеќе години. Благодарам уште еднаш и се надевам дека искрено ќе го поддржиме.